приватната установа за социјална заштита Дом Софија се грижиме за здраво стареење, квалитетно стареење на повозрасната популација во нашиот регион. Згрижуваме лица кои се здрави, кои се витални, но исто така и лица кои имаат потреба од медицинска грижа, поголемо ниво на нега, лица кои боледуваат од Алцхајмерова болест, деменција која не е поврзана со Алцхајмер, секакви болести кои го прават човекот да има потешкотија во движењето. Во просториите на нашиот дом функционира дневен центар за активно стареење. Во дневниот центар за активно стареење нашите корисници можат да добијат активности кои се од уметнички аспект, исклучително многу интересни. Корисниците креираат творби, се вклучуваат во театарски активности, се вклучуваат во танцување, во разни форми на движења, на кинезитерапија, која исклучително многу им помага да се чувствуваат силно, да се чувствуваат моќно, да ги одржуваат своите когнитивни функции и исто така да се чувствуваат дека припаѓаат во една поголема група. Настојуваме да се воспостави кај корисниците една социјална и емоционална рамнотежа заради поквалитетно активно живеење и справување со кризните ситуации во нивниот живот. Тоа се постигнува со многу љубов, толерантност, трпение, разбирање, заради помош и поддршка во нивните секојдневни активности. Помошта и грижата од наша страна се секојдневни. Вклучуваат на почеток адаптација на новата средина, посредување со семејствата, постојан контакт со нивните семејства. Пред се, овие се наши родители, блиски сродници, кои имаат потреба од почитување. Тоа не потсеќа секој ден колку треба да бидеме полни со грижа, љубов, нега кон нив и трпение. Секторот нега е доста голема гранка и опфаќа, значи, од лична хигиена на корисниците, хигиена на простор. И обавезно да има доручек, ручек, вечера, односно оброците да бидат навремено дадени, да им се помага на сите оние кои не можат. Тука имаме корисници кои што се здрави особи, имаме корисници со деменција, имаме корисници со Алцхајмер и Паркинсон и се трудиме, значи, сите да ја добијат соодветната нега и помош од наша страна. Имаме многу игри со кои успеваме на некој начин да го одржиме нивниот умствен и мисловен развиток. Така да исто имаме и социјални активности преку цртање, значи пишување, правење на разни ракотворби, читање на книги и сето тоа кое што е многу добро за одржување на меморијата на нашите корисници. Право задоволство ми е да работам со нашите штитеници во областот на физикалната терапија, преку извесен обем на активни или активно потпомогнати вежби, вршиме подобрување на нивната физичка кондиција и севкупно здравје, преку тоа што се зголемува обемот на мускулоскелетната подвижност и сето тоа допринесува за зголемување на обемот на нивното севкупно здравје. Дознав за овај дом кој што се беше во изградба. И си помислив прво дека балканска работа можеби ќе трае подолго време. Меѓутоа, видов после, дојдоа во посета сестра ми и внукот од Белград, и тој се заинтересира и виде дека веќе домов треба да почне да работи. Еве, веќе се најдувам тука повеќе од два месеци. Јас сум задоволен со персоналот, а и со корисниците, затоа што овај дом претставува навистина нешто добро, не само добро, туку многу подобро од добро. Имам рехабилитација и храната мене ми одговара доста добро. Кој што ќе дојде тука, ќе биде прекрасен и задоволен од све. Сестрите наши се многу добри, многу, и ќе ви дадат добра услуга, добри задоволства. Доаѓајќи во нашиот дом, нашите корисници добиваат уште едно семејство. Нашиот персонал е високо квалификуван, високо образован и стручен да може да ја даде најквалитетната возможна нега. На нашите идни корисници им посакувам: не дозволувајте да бидете осамени, дојдете во нашиот дом.